Ангола ќе мора да се навикне да живее без Агостино Нето, но трагите што тој ги остави во периодот на револуционерната изградба јасно ги посочуваат новите задачи пред кои се наоѓа оваа земја. Ова е период на нови искушенија на анголскиот народ, иако ни старите се уште не се сосема надминати. Ова е време кога и пред сопствениот народ и пред светот треба да се потврдат насоките и целите на сопствениот пат што Ангола го избра во изградбата на своето општество и својот социјализам. Доктор Агостино Нето решително чекореше по нив. Загубата на достоинствениот лидер е огромна, со зборови неизмерливо голема, но неговото дело е толку длабоко вткаено во анголското секојдневие, што не остава ни најмалку дилеми за оние што треба да го продолжат делото што Нето го започна. Агостино Нето денеска требаше да наполни 57 години. Тоа беа години на неуморно трагање и борба. Тоа истовремено се и години на политичка и економска еманципација на Црна Африка. Името и делото на Нето се нераскинливо, судбински врзани за овој пресуден период на борбата на црниот континент, а неговиот животен пат е патот по кој оде африканските народи во својот поход кон ослободувањето од јаремот на белите колонијалисти. Се роди на 17 септември, на денешен ден 1922 година во местото Иколо е Бенго во близината на главниот град на Ангола, Луанда. На 25 годишна возраст заминува во Лисабон, каде што студира и завршува медицина. Овде, во метрополата на португалската колонијална империја, Нето многу брзо активно се вклучува во општествениот живот, во кружоците и друштвата, местата каде што цутеше бунтовничката активност на дојденците од африканските колонии. Овде Нето ја објави својата прва песна, но и по учеството во антиколонијалните демонстрации во Лисабон, за прв пат ги почувствува и сработиите на португалските затвори. Заедно со дипломата лекар, Нето, по завршувањето на студиите, добива и свое досие во архивите на португалската фашистичка полиција. Но истовремено сваќа дека фашистичкиот режим што управува со Португалија и со големите пребогати прекуморски колонии не е Португалија, дека има и поинакви португалци. Беше тоа важно, можеби и пресудно сознание за идниот водач на Ангола. Во бурните времења на португалската револуција, во тие денови на превирање и неизвестност во колониите, овие сознанија му помогнаа на Нето да ги надмине наследствата на минатото и заедно со новиот португалски претседател Рамаљо Јанеш да гради мостови на соработка и зближување. Ангола е голема земја, но затоа и проблемите со кои се соочува наметнуваат големи обврски. Нето е син на таа земја, што се простира на површина од 1.246.000 квадратни километри и која ја населуваат околу 6 милиони жители. Доволно пространа за да му овозможи на овој човек, државник и политичар, добро да ја запознае и да ја ги посвети сите своји размисли, идеали и способности. Па дури и да ја опее во своите стихови, што секогаш били исполнети со животот, со реалноста, која умеела толку пати да биде сурова со оваа земја. Ангола, која се наоѓа во Југозападна Африка, беше типичен колонијален посед на португалската диктатура се до 1973 година. Со паѓањето на фашистичкиот режим во Лисабон на 25 април 1974 година, настаните со поголема брзина почнуваат да се одвиваат и во Ангола. 11 ноември 1975 година во историјата на оваа земја е забележан како датум на незината независност.
Анголскиот народ беше свесен дека слободата му ја донесоа герилците на Агостино Нето, обединети под целите на народното движење за ослободување на Ангола. Доктор Агостино Нето се наоѓаше на чело на својата партија од 1962 година. Веднаш по здобивањето на независноста, особено се заострија внатрешните проблеми с противности во земјата. Двете посебни групации, Националниот фронт за ослободување на Ангола на Роберто Холден и Унијата за целосно ослободување на Ангола на Джонас Савимби, од различни идеолошко-политички позиции се здружија во единствената цел да се собори Агостино Нето и со тоа практично да му се оневозможи на народното движење да ги сочува и независноста на партијата и незиниот прогресивен карактер. Сето тоа засилено со се поострите судири што на анголската територија ги предизвикуваат трупите на Јужноафриканската република, ги натера раководителите на народното движење за ослободување на Ангола да побараат помош од кубанските трупи и поддршка од другите социјалистички и неврзани земји. Меѓутоа, оваа партија упорно ја нагласува својата определба за политиката на неврзување. Уште како ослободително движење има богата традиција на собирите на неврзаните, а на третата конференција на шефовите или владите во Лусака 1970 година, доктор Агостино Нето беше официјален говорник на сите ослободителни движења. И покрај фактот дека Ангола има добиено значајна помош од некои земји, посебно во последната фаза од борбата за национална слобода и во првите чекори на револуционерната изградба, оваа земја и нејзините раководители на чело со Нето секогаш истакнувале дека добиената помош не може да влијае врз слободната определба на незината надворешна политика. Ангола е учесник и на тукошто завршената 6-та конференција на неврзаните земји во Хавана. На оние што сака Ангола да ја видат од едната или од другата страна на блоковските формации, не им беше уверлива неврзаноста на која Агостино Нето се повикуваше уште од првите денови на антиколонијалната борба. Вакви сомневања беа изразувани и во драматичните денови, кога пред 2 години дотогаш еден од најблиските негови соработници, Нито Алвеш, задоен со идеите на догматскиот интернационализам, се обиде да изврши државен удар. Ангола со Нето ја пребродува и оваа криза и продолжува да гради пријателски, рамноправни односи со сите земји во светот. Нето неколку пати беше гостин во нашата земја. Средбите што председателот Тито ги имаше со овој државник представуваат силен поттик и за развојот на билатералните односи меѓу двете земји. Кормилото на земјата Агостино Нето го напушта во тешки моменти. Сега, кога пред Советот за безбедност на Обединетите нации се наоѓаат новите факти за непрекинатата агресија на Јужноафриканската република врз независна и неврзана Ангола. Режимот во расистичка Преторија и сега не сака да ја прифати анголската револуција и држава како историски факт и реална вистина. И постојано врши агресивни акти, истовремено поддржувајќи ги сепаратистичките групи и трупи на Джонас Савимби, кои ги држат јужните провинции на Ангола. Но и покрај ова, Нето не беше свртен само кон својата земја, туку и кон цела Африка. По бунтот во Шаба, тој се состана со заирскиот председател Мобуту заради мирот на заедничката граница. Ги направи и првите чекори во обновувањето на економската соработка со Запад. Нето не ги заборави ниту срдечните односи со Исток. Смртта го затече на лекување во Москва. Ангола е без сомнение една од најбогатите африкански земји со природни материјални богатства. По последно време значително е засилен и степенот на нивната експлоатација. Особено е значајно производството на нафта, чии резерви се толку богати што оваа земја се почесто ја нарекуваат африкански Кувајт. Ангола има и рудници на високо квалитетно железо, а производството на дијаманти бележи постојан пораст. Земјата има погодни услови за развој на земјоделството, а според производството на кафе се наоѓа на 4-то место во светот. Сепак, животот на анголците е далеку од тоа да биде лесен и едноставен. Првиот конгрес на Народното движење за ослободување на Ангола кон крајот на 1977 година ја формира Анголската партија на трудот и ги усвои насоките кон основните цели и задачи во изградбата на новото општество. Партијата на трудот е означена како раководна сила на анголското општество, а за основен принцип во работењето е прокламирана девизата: трудот според способностите
Nagrada spored trudot. Агостино Нето, како председател на партијата и шеф на државата, до последниот здив решително го водеше својот народ по макотрпниот, полн со искушенија пат на развојот. Тоа не беше ниту лесен, ниту едноставен пат, но за Ангола во овие услови сигурно реално посочен. Затоа Нето и се определи за овој пат, па тоа веројатно ќе ги охрабри и неговите следбеници, оние што го продолжуваат неговото дело. Нето го заврши животот во периодот на жестоката борба што неговата земја ја води за сопствениот развој, но неговото дело без друго ќе го надживее, зашто анголската борба за независно чекорење напред продолжува. Зборовите и мислите на човекот, државникот и поетот на бунтот Агостино Нето секогаш ќе одекнуваат во мислите и срцата на неговиот народ и на цела Африка, на кој им го посвети животот и делото. Ритмот на Африка, песната, стиховите што ги напиша Агостино Нето, тоа се неговите доживувања на широките африкански савани, на поробениот африкански народ, на борбата на црниот континент за кинење на вековните колонијални синџири. Звекот на синџирите по патиштата, пој на птицата во влажното зеленило на шумата, свежина во благото шумолење на палмите. Оган, оган во сувата трева, оган во руината зора над кајата. На бескрајните патишта редици луѓе. Редици луѓе. Редици луѓе избегани од сите страни по долгите патишта што водат во недоглед, изградени преку изнемоштеноста на рацете. Огнови. Танц. Там-там. Ритам. Ритам во светлината. Ритам во бојата. Ритам во звукот. Ритам во движењето. Ритам во раните на искрвавените нозе. Ритам во крвта на искорнатите ногти. О, болен ритам на Африка! Затоа, смртта на Агостино Нето не е загуба само за неговата земја, туку е загуба и за целиот африкански континент. Тој беше неуморен и истрен револуционер, борец за ослободување на африканските народи, за еманципација и реафирмација на африканската култура и традиција. Агостино Нето им даде најавтентичен израз на духот на анголскиот народ и на самобитноста на оваа пријателска, африканска, неврзана земја. Sangala